Ох, оче, добър ден. Добър ден, че добър ден. Шо бе ти, оче, тука аз те барам нам от църквата по гробищата, над хинавеки, дори и на бит пазар отидо, сикам да не пазаруе нещо. Тука сум, аз тука сидам измеѓу два погреби, сидам тука, како тезга си имам фатено, си пушта музика, диджей сум. Поп музика пушта, младите сакат, знаеш како. Дај дори да ти тураме на пијачка, еве ти плейлиста, одбери си шо сакаш, ке ти пуштам. Не, нечум оче, аз нечум ни за пиење, нити сакам песни. Нечум ништо многу голема, мака имам Господ здравје да ти даде што те најду, оче, да ти се пожалам, да ти се исповедам и арно, ти нема никој тука да не слуша. Многу мака имам, оче. Аман бе, чедо Божјо, кажи шо е маката, јас ке ти поможам. Многу мака имам, оче, ваа снага, ваа глава, толку мака, толку тежини има, видено, еве, пола век. Добро, може да е пола век, третина век, помира више. Ама толку ми е тешко, ни можам да спијам, ако веруиш, ни можам да пијам. Јадам до душа, ама помалку, и многу ми е тешко, оче. Многу ми е тешко, многу работи памтам, многу работи, многу обременет сум, оче. Не можам и реков, че одам, че го барам очето представник на Бога, он да ме сослуша, па Господ може да ќе помага нешто. Ајде, кажи ми, ке ти олесни, кажи. Оче, многу одамна памтам, оче, да ти кажам, од времето на Тито, ама нема да кажуиш. Не, не. Гледај, уште ми стоје петокраката на челото. Од времето на Тито ниту се брише, ништо не се памтам, оче, ако ми веруиш. А едно, од тоа време, оче, гледај, воа ниту се брише, ниту се мие. Воа исто така. Добра, ај, воа више, воа ми е омилено. Од времето на Анте Маркович, од многу шо јадеме банани. Ако ми веруиш, оче, банани почнаа и на главата да ни растат. И на сите после како му паѓаше коста, се падна, ништо не се знае. А мене, оче, еве, ако не веруиш, сам види. Види. Види, оче. Цел сум банани нареден. А ти растат секаде, кај шо ти растат влакна банани? Не, оче, не, не, ако мислам, долу ти ја растеа криви, малечки, како се бањам, фрпче му направам и толку. Ама со вие шо да правам, како ќе го скриеш, до утре, воа цело ќе би биде банани направено. Од времето да Љупчо, искрено да ти кажам, бугарски пасош имам. Ево, другото палто ми не беше згодно да го носам, оти ќе го праќам да ми го продолжуват. Од времето на Бранко изгуби секаков смисол за реалност, да ти кажа. Секаков смисол за реалност изгуби. От тоа, знаеш, он која ги запослуеше ваквото човеците, која ви кажа, у секоја четворо члена фамилија по 5 до 6 души мора да работат. За 2 саата која запослуеш по 2-3 хиляди души. Еве, некаде дојдоа за попис да не попишуват, ми вика жена му, викам, жени имам 10 и деца 2430. Право да ти кажам, грижа на совест имам, мислам дека заради тоа и попсот го. Ама што да правам, не е од мене, тоа ми е останало од времето, од тоа време. Да. Многу тешко, оче, многу тешко, ако видиш, не знам што ќе се прави. Ти добро што си се осмелил да дојдеш кај мене, си имал храброст, не грижи се. Грујо сега се ке исправи. Викаш? Ајде, се ке исправи, ова власт ја знај работата. Не грижи се. Оче, јас од толку што се исправиме со оваа власт, дори не можам да се свиткам, еве, рака да ти бакнам не можам. Еве, ако ми веруиш, еве, да сакам да ти бакнам рака, не можам да се свиткам толку. Од толку поиште може се свиткам и че. Е, ајде, де. Не се жали сега? Ама што не се жали, оче, гледа, ми никна на грбот, ем лопата, ем држање. Што да правам? Ајде, ајде, не грижи се. Не грижи се до 2014-та, може напред ке ти никни некоја дигалка, па ке си праиш. Дигни, спушти. Дигни, спушти. Оче,
Викаш? Ајде, оди ми со... Ајде, оди, оди. Оче? Се ке се среди, ова власт си ја знај работата. Оди, и да не се грижиш. Добро оче.